Јас сум сведок, а однека, нека таму Зора со мене бил во многу велјамски. Во многу изборни циклуси, како член на Обштинска изборна комисија, сум бил и секретар од 1994-та, 1996-та, 1998-та, 1999-та, 2000-та, 2002-та, 2005-та, и од тогаш не сум повеќе во изборните комисии. И знаеме како се гласа. Знаеме како се вршат притисоци. Знаеме како се фалсификуваат. Не е бугарски воз, македонски воз. Бугарите не се попаметни у нас да измислят како се фалсификува. Тие се мали деца за нас. И го знаеме сетото. Знаеме и Магнус, знаеме и Тепајне, знаеме све живи. И сме учествували. Кој активно, кој пасивно. Сите сме учествували. Овдека поентата е дали вие, како невладина организација, ќе ги пратите изборите, ќе ги констатирате сите тие неправилности и дали ќе дадете објективен извештај до оние на кои што треба да му дадете извештај. А дека ќе има фер и демократски избори, нема да има, ево ви гарантирам повторно. Затоа што овдека не сте граѓани. Не е ниту Зоран граѓанин, директор е на гробишта. Не, не е ниту господјата граѓанка, не е ниту господино таму граѓанин, директор е на градски пазар. Не е, значи, сите сте овдека во некоја функција. Не е, и добро е, тие се организирале, јас молчам. Тие се организираме за да го направат ова. Ко спијат СДС, нека спијат вак таму во димите простори. Тоа е нивно Горска. Што можам јас? Како можам јас да му помогнам? Ми напросиле тука директор. Дури и брачот ми Степан Чинговски, оне ми е брачет, инаку и тој е од ВМРО-ДПМНЕ, и тој е дојден наменски, наменски од капетанија, затоа што капетанот му е тука, и тој е наменски. Значи, не е тоа проблемот, апсолутно не е проблемот овдека како ќе бидат изборите. Како ќе бидат изборите? Ви гарантирам. Ви гарантирам. Изборите нема да бидат нито од едната, нито од другата страна вери демократски предвидени. Меѓутоа, вашата работа е дали ќе можете вие мониторинг да направите, дали ќе можете да направите една добра слика и анализа дали тие избори се слободни и демократски. И да дадете објективен извештај дали се слободни и демократски. Ако тоа не го направите, бадијале се оде да се дискутира. Ние имаме пример со мост, ево и мост сега. Мост, ние ќе бидеме објективни, бидете објективни. СДС беше на власт, во мост сите наблюдувачи од СДС беа. Сите, се шо беше неправилност на избирачките места, наблюдувачите од мост немаше никакви проблеми, немаше. Исто да го прави сега и ново да помене. Тие можа, си инволвирен во мост, во наблюдувачите, си инволвирен луѓе и тие после си дават добри извештаи. Кој ќе се собрат извештаите во мост или во цивил, добри се извештаите и тие извештаи се пуштат до вашите надредени или не знам кој опсе или одекторани или не знам кој немој не надреден. Про? Има, има, секој надреден има. Тие нема надреден. Само, јас сум атеиста. Господи Бола, јас сум атеиста. Јас сум атеиста, меѓутоа само Бог нема надреден. Тие ако сите има надреден. Јас се чувствувам дека немам надреден, меѓутоа ако ќе ме фатат во економска криза, ќе мораш некој да молиш. Тоа е факт, да бидем истинен. Зато, да прекинеме со сите овие дискусии, јас мисля дека овдека вие ќе кажете како ќе го мониторираме. Ама тие сумеса на власта што правим. А верував дека од другава страна, барем ќе има граѓани, овдека имаме само функционери. Аз мора това да го кажа. Аз ова мора да го кажа. А сега, вие како сакате. Единствено ќе мора, макар во што секретарно на Обштинско собрание, кој што единствен кажа, јас во овие три години не сакам да вршам притисок на работените да гласат. Тоа можам да го кажам, да го потврдам и да го
да му се заблагодарам, затоа што не беше таков случај. Јас кога бев овдека, некој обетуваше дека 3000 луѓе ќе му однесе на митинг. Имаше и такви случаи. Ако е така, јас се па чест за господин. Меѓутоа, знам дека и во овој момент, на терен работаат и одат кај болни луѓе и му кажат, ево во моја фамилија отидоја, така е стерчо, и му рекоја дека ќе му завршат работа за операција за очи. Така беше за пет да му. За катарак. Значи, имаме случај имаме, повторно се врши, тоа е мито. Тоа е изборно мито.